СВР Штип поднесе кривична пријава против лицето ЗА, 36-годишна, од Виница, поради постоење основи на сомнение дека сторила кривично дело фалсификување пари. Пријавената со намера да се стекне со противправна имотна корист, откако набавила една фалсификувана банкнота во апоени од 100 евра, на 30 октомври годинава ја пуштила во оптек како вистинска, на тој начин што при набавка на цигари за нејзината фирма Алпина Чупино 2 во Виница, на дистрибутерот на цигари му платила со фалсификуваната банкнота. СВР Штип исто така поднесе кривична пријава и за продажба на марихуана на лица од Штип и Кочани. Поднесена е кривична пријава против 30-годишен штипјанец поради постоење основано сомнение дека сторил кривично дело неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Пријавениот на 2 август годинава на улицата 29 ноември во Штип на лице од Кочани му продал опојна дрога марихуана. При извршениот преглед од страна на полициски службеници врз купувачот пронајдени се две паковки со тежина од 0,58 грама опојна дрога марихуана.